Chicks like you, give us a good name, use your body for the fame game. Поп-пеачот Јоце Панов реши да ги изненади своите обожаватели. Иако непланирано, сними видеозапис за номерата "Зовем те мила". Најновата песна на Панов е љубовна балада која е снимена со големи емоции, а придружен вокал на Јоце во новата песна е Наде Талевска. Како автор на музиката, текстот и аранжманот се подпишува Роберто Попдимитров и неговата Кентаур продукција. Видеозаписот е снимен на атрактивни локации низ Македонија под режисерската палка на Дарио Јанковиќ. Јоце Панов истакна дека не планирал да сними спот за оваа балада, но на тоа инсистирал неговиот менаџер за да може полесно да биде прифатена од публиката. Јоце по пуштањето во етер на оваа песна заминува во Загреб за да ги доврши новите материјали на кои работи со Миро Булјан. Во улога на режисер наскоро ќе се испроба и познатата актерка Скарлет Јохансон. Својот прв филм ќе го сними следната година, а заплетот се базира на адаптација на романот Летно крстарење. Незиниот представник во Кан потврдил дека Скарлет ќе дебитира во режисерските води со адаптација на првиот роман на Труман Капотеа Летно крстарење. Приказната ја следи богатата 17-годишна девојка која не успева да отиде на одмор со незините родители. Додека родителите се во Франција, хероината оди на патување во Њујорк и има афера со еден човек од кого ја разделува длабокиот културен јас. Всушност се заљубува во вработен на еден паркинг сервис. Романот е напишан во 1943 година, но објавен дури во 2005-та. Познатиот автор Труман својот ракопис го фрлил во ѓубре и го пронашол неговиот чувар на имотот. Оригиналниот ракопис е пронајден на аукција на Стоби и набрагу потоа е објавена книгата. Следниот филм во кој ќе се појави Скарлет ќе биде Дон Џон, во кој игра заедно со сценаристот и режисер Џозеф Гордон-Левит. Славната актерка Никол Кидман повторно ќе соработува со познатата телевизиска куќа HBO по незината улога во Хемингвеј и Гелхрон, што и донесе номинации за Еми и Златен глобус. Сега се подготвува за филмската адаптација на бестселерот на Кимберли Мекрейт Reconstruction Камелија. Покрај во улогата на актерка, Никол Кидман ќе се појави и како извршен продуцент на проектот преку незината компанија Blossom Films. Инаку, романот се фокусира на самохрана мајка зависничка од работа, која ќе се обиде да ги реконструира сите настани кои ќе доведат до самоубиство на незината ќерка која е во тинеџерски години. Тоа ќе ја одведе во светот на социјалните медиуми и ќе открие колку тајни има помеѓу мајките и ќерките. Дали знаете дека поубавите луѓе се посреќни од останатите? Вашиот изглед може да ви обезбеди повеќе среќа во животот, дури и до 10% повеќе од другите, помалку атрактивни луѓе. Ова го тврдат научниците кои до овие резултати дошле врз основа на интересни истражувања. Резултатот е многу едноставен. Луѓето кои изгледаат подобро се посреќни. Ова важи и за двата пола во сите земји во светот. Кратко јасно вели Даниел Хамершен, професор на Универзитетот во Тексас. Една од причините зошто убавите луѓе се посреќни од другите е тоа дека тие заработуваат повеќе. Парите им овозможуваат да уживаат во работите што ги прават среќни. Но истражувачите истакнуваат дека работите не треба да се гледаат на црно-бел начин. Например, убавината е нешто што може да отвори некои врати за луѓето. Но ако човекот нема интерес на личност, квалитети, способности и чувство за себе и другите, нема да стаса многу далеку. Ова истражување, кој што велат експертите, потврдило дека првиот впечаток за луѓето сепак се создава врз основа на нивниот физички изглед. Добрата вест е дека живееме во време во кое не е проблем да се создаде пријатна надворешна убавина, ако веќе природата не ви ја подарила. И не станува збор за козметичка хирургија. Има многу други методи со кои можете да се разубавите. Chicks like you, give us a good name, use your body for the fame game.